15! Е, бе, Рики, бе! Шо се замислил, бе, друже, бе? Шо се замислил, бе? Шо се секираш, бе? Излегуваме од кризата више, готово. Море, Блажо, излегуваме од кризата, за нас сега нова криза сега за мене и за тебе конкретно. Гледај сега што треба, тендер ние што го водиме, 29 споменика на мост, толку треба да се прават, бе, разбираш. Ем, ќе се прават, тоа ти е доказот, излегуваме од кризата. Ете ја, пиши, пиши. Па ние немаме 29 значајни личности, бе, на кој ќе му правиме споменици, разбираш ти? Како бе немаме? Ти немаме, ја ги, ја. Е, немаме. Тие 29 мене ми се направени, бе, ја за после се мислам, бе, па ти. Море, знаеш ти. Тие ќе ги направиме после на обични граѓани, ќе се прават. Има време за споменици, колку сакаш. Разбираш. Од тие 29, ако нема, ако не може да ги попунат, може па и на нас ќе им текне да ни направат по еден споменик на мостот, а? Што викаш, Блаже, разбираш? И знаеш как ќе не личи, разбираш? Види, Рики, сега. Ја знам оти си ти многу голем човек. Нели? Така е. Да. А мора да признаеш оти министерот е поголем човек од тебе. Е, добро, де, признавам, Блаже, разбираш, признавам, де, добро. Ама кој министер? Сите министри. Добро, де, влада си е, значи, има ред. Знаеш шо? Овие 29 се направат, си има ред. Е, шо си има ред, Блажо? Министри на мост става ли се, бе? Ти знаеш колку дува на мосто, бе, разбираш, бе? Ама ја, ти не ме слушаш што ти викам. Вие се направени, не зборам за на мосто. На министрите ќе направиме, ќе предложиме тамо да им направат пред собранието. Како ја бират новата влада, како што се слика така со слики, зошто да има слики, да нема скулптури од нив? И ќе им направиме на скалите тамо како седат. Можеш ли да ги замислиш вака гордо? Да. Море, знаеш оти многу ќе биде пред владата, така како ќе наредат сите, како на сликата, кога сликат, кога бират влада, разбираш. На скалите, танк, наредени вака и да се знае владата со споменици, со све. Е, и ќе им направат скулптури, и после кога ќе ги сменат, шо правиме, бе, разбираш? И шо? Абе, види, сега ти, ние сме излезени од кризата, ама ипак треба да се штеде, нема сега нови да правиме, ќе ги направат така само главите да се мењат. Разбираш ли ме ти? Телото тоа, како дојде нов министер, само нова глава се тура. Само на премиерот ќе си биде таа цела, ќе си биде оти таа и малку поголема, ќе се знае оти он ипак. Бистер, разбираш, ако ти бистроќата, Блажо, многу си бистер. И после добро ќе ги направиме ти, и шо после? После одеме внатре у владата, па ќе направиме споменици на министрите, седница како држат на влада. Можеш ли да ги замислиш? Види, види малку, ти имаш многу така визија, имаш визиономија. Како седат, кога имат седница ли? А, така со лаптопове. Не, Блажо, разбираш многу. Така, ќе направиме еден тај што е најглавниот министер што е, така, на пример, со раката, како мае некоја значајна одлука, сака да каже, разбираш, сака да каже, реформите треба да се со прсто, така, разбираш, да. А премиерот може да го гледа од страна строго, оти премиерот е строг и праведен, разбираш. И еден со лаптоп може да туреме. Лаптоп лесно се прави. Пиши го, пиши го. Што ќе пишеш? Ти, абе, ќе запишам само како ја и ти идеален настроп пар. Само како цртки ги направиме. Јас као бизнис план, а ти као визионер, као уметник, ти знаеш да ги видиш ти. Убав постамент ќе биде тоа со скулптурите унатре, разбираш, у сред влада, разбираш. Е. Добро да и после кога ќе го направиме тоа, добро. И после како планот да го Тек после, кога ќе завршиме со министрите, е, тек тогаш може на обичните луѓе да се мисли за скулптури. На кои обични луѓе? Е, па, на пример, пошто е ладно, да не мрзнат, може да направиме на луѓе како штрекуваат пред владата. Замисли, така, ќе ги наредиш тамо, да не идат човек. Скулптури има тука, тоа некој поголем штрајк. И замисли како е, само со раката вака, утре каков штрајк, и така, само танк, тури му транспарент друг и готово. Шо ќе идат човеците да се мрзнат? Ќе уштедиме, не мора нова скулптура да се прави. Блаж, многу си бистер, разбираш. И на крај ќе направиме, ќе почнеме да правиме споменици на овие луѓе што се иселуваат. Како си одат од Македонија, една фамилија, друга фамилија, три фамилии, кои ќе присоберат така четири, пет фамилии, како си отидат, танк споменици на нив. Споменик, да ги памнеме. Па да ги Да се знае кој памтиме. да паметник, не И така, и како се иселуваат луѓе, така споменици и таман, тоа е решение да не се намалува бројот на населението. Знаеш, ти многу си, абе, гениалец си, Блажо, разбираш. Така да, ти ако сакаш споменици за нас да направат, ние треба да планираме шо побрзо од тука да одеме. Само да завршиме оваа работа, разбираш. Ајде, живели. Разбираш. К15!